бидејќи самите тестиси, тестикуларното ткиво, не ја сакаат таа покачена температура што е во абдоменот, затоа и се спуштаат тестисите во скроталната кеса, но доколку доаѓа до заостанување на ткивото, се компрометира сперматогенеза. Значи топлината штети на самиот тестис. На самиот тестис и на самиот спермогенезата, да, така е. Значи имавме неколку пациенти кои што после прележан ковид или после примена вакцина до 2 месеци имаа комплетна азоспермија, а иначе претходно кај релативно добри спермограми. Јас јавно ќе го кажам тоа заради тоа што треба јавноста да ја знае таа информација. Верувале или не, постои машки инфертилитет. Некако низ историјата и особено на традиционална балканска историја, многу често ќе слушнете термини јалова жена, јаловица, неплодна, неродка, но нема слушате јалов маж или неплоден, освен ако не се работи за евнусите за време на Турската империја. За машкиот инфертилитет со доктор ендокринолог Марија Илиевска и доктор Татјана Гуржанова, гинеколог, па добро си дојдовте во вашиот подкаст и добро ве најдов. Благодарам, добро ве најдовме. Да, добро ве најдовме. Така е. Одлична тема, да, навистина. доктор, ќе ја дефинираме за почеток, ќе го дефинираме машкиот инфертилитет. Да, само да нагласиме за почеток, да станеме, можеби да бидеме поалармантни према институциите дека машкиот инфертилитет многу се зголемува. На крај ќе ги сплашиме. Да, на крај ќе ги плачеме, може и на почеток. Значи, само тоа би го нагласила, а потоа ќе оставам целата емисија да ја води доктор Марија Илиевска, заради тоа што е она сепак сертифициран андролог, значи покрај тоа што е специјалист ендокринолог и она е и сертифициран андролог. И најмногу ќе знае да каже во овие 2 епизоди што све е поврзано со машки инфертилитет, како да го диагностицираме, што да очекуваме, каков третман да има, но пак, уште еднаш да повторам дека машкиот инфертилитет за дупло повеќе се зголемува отколку процентот на женскиот инфертилитет. И тоа е најверојатно од влијание од надворешната средина. Дали се тоа загадувањето на воздухот, дали е начинот на исхраната или стресот, доктор Илиевска ќе ни објасни подетално. Благодарам за убавите зборови. Сега дури и малку тремаме фати заради тоа што стварно прекрасна најава. Во право сте, одлична тема, не многу зборувана, бидејќи кога говориме за инфертилитетот, многу често машкиот инфертилитет е во сенка на женскиот инфертилитет и нели фокусот се става на женскиот инфертилитет, но како што кажавте, факт е дека сме сведоци дека стапката на причини кои што доведуваат до инфертилитет секако се зголемуваат кај машкиот фактор и неможноста нели да се оствари концепција како причина која што ја наоѓаме кај машкиот фактор се дефинира нели како машки инфертилитет. И сега кои се конкретно причините, може да не влеземе подетално, може да бидат нели ендокринолошки, односно хормонски, може да бидат генетски и може да бидат и причини кои што се должат на фактори на околината и животниот стил, нешто што се смета дека според ендокринолошкото здружение за андролози се смета дека тоа е можеби најголемата причина зашто имаме пораст на машки инфертилитет. Знаеме дека кога говориме за хормонски, односно ендокринолошки причини, за да имаме нормална сперматогенеза, неопходно е да има одличен хормонски ендокринолошки баланс, нели, на целиот ендокрин систем и на хипофизата, хипоталамусот и на тестисите, и доколку имаме нарушување во било кој сегмент од овие претходно споменатите, може да имаме и компрометирање на сперматогенеза, односно тоа нормално создавање на сперматозидите. И сега ако проблемот е на ниво на хипофизата, тоа е нели претходно сме говореле жлезда која што се наоѓа во мозокот каде што е одговорна примарно за лачење на ФСХ и ЛХ, кои што тесно се поврзани со сперматогенезата, може да имаме компрометирање и да дојде до машки инфертилитет. Причините може да бидат разноврсни, може да биде некоја туморска формација на хипофизата, може да биде претходно зрачење во пределот на главата како резултат на некој тумор кој што најчесто хипофизата е афектирана, особено гонадалната оска, па така доведува тоа до
машки инфертилитет, така што тоа се дефинира како секундарен хипогонадизам и во клиничката пракса секако дека го гледаме и го сведочиме. Може да биде проблемот и на примарно ниво, односно на ниво на тестисите, поради примарна тестикуларна инсуфициенција, дали тоа се должи на некој генетски фактор, речеме Клинефелтер синдромот, каде што во некој од претходните епизоди на нашиот подкаст сме го благо дефинирале и дискутирале како дополнителен X хромозом, кој што со генетски испитувања го детектираме кај пациентите. Генерално тестисите кај овие пациенти се со многу помал волумен, се многу цврсти и имаат компромитирана сперматогенеза. Има и голем број на фактори кои што се должат како резултат на оштетување на тестикуларното ткиво, да речеме траума или торзија на тестисот, каде што доаѓа до оштетување на сперматогенезата. Исто така воспаление, познато орхитисот, каде што може да биде резултат на заушките, кои што во детска возраст да може да бидат прележани, и исто така крипторхизмот. Не е многу дискутирано, тоа е една состојба. Тоест неспуштање на тестисите од каналчињата во скроталното кесе. Кесе, да. И сега за нашите следачи подетално да се објасни, фактички кога плодот, машкиот плод расте во утробата на мајката, се формираат гонадалните жлезди и кон крајот на тој фетален развој доаѓа до спуштање од абдоминалната празнина во тие скротални кеси, се со цел да имаме добра сперматогенеза. Меѓутоа, поради одредени причини може едниот тестис или па во други случаи и двата тестиси, тоа е унибилатерална состојба на крипторхизам, каде што доаѓа до заглавување, односно неспуштање на тестисот и тоа може да и ја компромитира сперматогенезата во иднина на тоа дете кое ќе се роди, бидејќи самите тестиси, тестикуларното ткиво, не ја сакаат таа покачена температура што е во абдоменот, затоа и се спуштаат тестисите во скроталната кеса, но доколку доаѓа до заостанување на ткивото, се компрометира сперматогенеза. Значи така топлината штети на самиот тестис. На самиот тестис и на самиот спермогенезата, да, така е. Понатаму би исто дискутирала за варикоцелата. Тоа е една од водечките причини може да биде нели на... Да, тоа да појасниме, значи е проширување на вените на тестисот. Да, всушност тоа се крвните садови кои што се во скротумот нели тестисот, каде што во скротумот кој што е кесата нели на самиот тестис се евалуираат, тие генерално венички имаат мал диаметар, меѓутоа во одредени случаи може да дојде до проширување на тој диаметар, тоа значи дека имаме поголемо количество на крв кај тие проширени вени, и тоа автоматски доведува до затоплување на тестисот и до нарушување на спермата и на спермогенеза. Значи јас колку што знам, нели нормално, пошто се бавам и со репродуктивна медицина, обично седечкиот начин на живот, професионално седечкиот начин на живот, исто така спорт кој што е долготрајно седечки, како што е велосипедизмот, потоа најново, значи нели професионално кај IT секторот, пошто нели се они седат по многу часови без да станат со компјутерот, тоест лаптоп во скутот, исто така нели доведува до зголемена температура и седењето, самото седење нели прави венска стаза, но и плюс еден таков топлината на компјутерот врз тој дел од телото прави дополнителна топлина која што навистина доведува до нарушување на сперматогенезата, на нормалната сперматогенеза. За нејзе многу подетално на ниво на клетка ќе објасниме кога ќе бидат гости нашите ембриолози, односно ембриолозите на Newborn Clinic, како уствари на кое ниво, на клеточно ниво и на каде се создаваат сперматозоидите, да продолжиме нели со понатаму. Комплетно се согласувам. Оно што го велат и излади се ги тестисите не е случајно. Не е случајно. Не е случајно. Комплетно се согласувам дека одредени лица имаат апсолутно предиспозиција, дури има и анатомска предиспозиција кај одредени лица доколку се витки, тенки и високи. Самата анатомска предиспозиција на вените им дава
поголем ризик кај нив да се развие нели варикоцелата. Обично се случува во пубертетот, додека се развиваат тестисите, некаде може и до 20-та година, но апсолутно не е исклучено да се јават и понатаму во текот на животот. Сега овде би напоменала дека е исклучително важно да се направи права дијагноза и проценка на сериозноста на варикоцелата со помош на ултразвук на тестисите, со цел да се одреди степенот, бидејќи во голем број на студии покажале дека со правилно селектирање на пациентите се постигнува корекција, односно подобрување на квалитетот на спермограмот, доколку се реши хируршки варикоцелата, и тоа дури до 40% од испитаниците. Меѓутоа, треба да се направи правилна селекција, бидејќи ако кај субклинички варикоцели или кај несоодветно таргетирани пациенти се направи хируршка интервенција, може да го имаме и баш контраефектот. Напротив, да, цикатриксот од самата операција може да направи дополнително да ја наруши сперматогенезата и да го вложи проблемот. Така што апсолутно тука е многу важно проценката од докторот. Темелно да се направи проценка, се со цел нормално во соработка со колегите уролози кои што ја прават хируршката интервенција да се обезбеди најквалитетниот третман на Значи не по секоја пациентот. цена операција на варикоцела или проширена вена на тестисот. Точно. А дали со ултразвучниот преглед може да се види орхитот, односно воспалување, инфективно воспаление, може нели автоимуно воспаление, може да биде и на крајот на кристата и онколошко заболување, дали може и воспалувањето инфективно да се забележи покрај клиничката слика и покрај микробиолошкиот наод на уринокултура и спермокултура да се забележи на ултразвучен преглед. Тоест тогаш кога е веќе поминат, нели? Кога е бурата значи, поминала. Акутниот орхит секако дека може да го покрај клиничката слика и ултразвукот да помогне во евалуација дали имаме акутен орхит, но и хроничниот орхит, доколку имаме резидуални промени со калцифицирачки промени на самиот тестис, дали ќе има микрокалцификати, дали ќе има и епидидимитот, дали ќе биде нели, дали ќе имаме воспаление на другите структури пропратни, исто тука може да имаме присуство на калцификати, така што има параметри кои што може да ни дадат насока дека може би поминала и некоја хронична инфекција и оставила резидуи, но тоа нели не е кај сите пациенти, зависи од обсежноста на самата инфекција. Зборуваме нели за хроничниот тип на инфекцијата, а акутната секако дека со различни параметри кои што ги имаме при употреба на ултразвукот може да се детектира при зголемена васкуларизација, детектирана на ехо, може да ни даде дополнително увид за тоа во која насока да ја насочиме. Да, дури и да имаме негативни култури, значи можеме сепак да пристапиме кон антибиотска терапија и кон некоја антиинфламаторна терапија за да сепак го намали тој хроничен ефект од воспалувањето, пошто воспалувањето на тестисот знае да биде долготраен заради тоа што може да биде зачаурена инфекцијата и да постои уште. Така да е паметно можеби кога и ултразвучно се детектира без некој нарочит наод на спермокултура да се даде антибиотска терапија и антиинфламаторна терапија за да се намали инфламаторниот ефект на таа зачурена инфекција. Дури во нашата клиничка пракса имаме спорадични случаи каде што навистина се дава и сме давале антибиотска терапија и имало подобрување со оглед на тоа што е дефинирано тоа на ултразвучен преглед како карактеристика за некоја резидуална, односно отпорна, би рекла, инфекција. Што се чести. Што се чести, што се зачурени. И дали што мислите, докторке, за сега Тања, јас ја преземав твојата улога. Слободно, опуштено. Значи, многу често е поврзано, барем она што ние како специјалисти по репродуктивна медицина сме учеле, а и чисто и мене ме интересира поврзаноста на болестите на уринарниот тракт, склоност кон камења, нели, популарно кажано, склоност кон инфекции уринарни и влијанието на исто така на сперматогенезата, тоест здравието на тестисот, простатата и сето тоа, фала Богу, влијание врз сперматогенезата, заради тоа што нели
целта на нашата тема сега е инфертилитет. Апсолутно дека повторувачките инфекции не одат во прилог на сперматогенезата, така што као овие пациенти мора навистина сериозно детално да се пристапи со цел да се најде начин да се даде соодветната антибиотска терапија и да се надмине инфекцијата, бидејќи тие чести инфекции апсолутно негативно делуваат на сперматогенезата. Меѓутоа, кога говориме за како причини кои што доведуваат до машки инфертилитет, не само инфекциите кои што се и повеќе од чести, како што рековте, се почести од колку што можеби општата популација смета дека страда или конкретно машката популација, секако дека покрај овие причини кои што ги набрававме, има и други дополнителни здравствени состојби како што е нетретираниот диабет, кој што исто така може да доведе до нарушување на сперматогенезата. И склоност кон инфекции исто така. И склоност кон инфекции, така што тоа е еден зачаран круг каде што ние ги третираме можеби инфекциите, меѓутоа ако не се третира примарно диабетот или предиабетот, кој што апсолутно дава поголема склоност кон инфекции, тогаш се вртиме во круг, така што сепак еден ендокринолошки поширок пристап треба да се има кај тие пациенти за да се трајно реши проблемот. Тироидната жлезда исто така не треба да се занемари. Вистина машкиот пол е поретко афектиран со тироидна патологија компарирано со жените. Исто така се засегнати квалитетот, ДНК квалитетот на сперматозоидите е засегнат од квалитетот на, односно од нормалното лачење на тироидните хормони, исто како и на јајните клетки. Заради тоа што знаеме дека јајна клетка која што ја при инвитро процес, која што ја пунктираме и ја колекционираме кај пациентка со хипотиреоза, недиагностицирана, заради тоа е потребна таа комплетна, детална евалуација на пациентите, е со послаб квалитет и со послаб капацитет за оплодување. Дали истото важи и за сперматозоидите, каде што имаме дури субакутен, односно субклинички, се извинувам, не субакутен, туку субклинички хипотироидизам и кај мажите. Иако поредок... Одлично прашање, значи субклиничкиот хипотироидизам е поредок компарирано кај мажите и жените. Кај жените доста почесто го среќаваме и студиите и ставовите на ендокринолошкото Европско здружение, но и Америчката асоциација се дека треба субклиничкиот хипотироидизам кај жените да се третираат, што се однесува кај мажите, неопходно е да се направи евалуација и ултразвучна на тироидната жлезда. Јасни ставови за тоа нема. Ендокринолошкото, односно андролошкото здружение на европско ниво апсолутно го советува тој индивидуализиран пристап и советува дека за одредени вредности на ТСХ кои што се граничат со вредностите за клинички хипотироидизам, дека апсолутно треба да се дадат ниски дози на еутирокс, иако третманот на субклиничкиот хипотироидизам кај мажи, за разлика од оној кај жени, не е јасно дефиниран како што е кај жените и каде што знаеме дека субклиничкиот хипотироидизам апсолутно го третираме и даваме еутирокс. Пристапот кај мажите треба повеќе вредности да се земат во предвид и ултразвукот на тироидната жлезда, состојбата на тестисите, на спермограмот и неколку лаборатории кои што навистина ќе ја верификуваат и ќе ја потврдат состојбата на субклинички хипотироидизам, бидејќи тие вредности може да бидат и варијабилни, доколку имаме такви анализи на варијабилни вредности на ТСХ, во тој случај може да се одлучи да не се третира, така што индивидуализиран е пристапот. Но да, повели Тања, па јас после ќе прашам. Ја, докторке, тешко да ви постам одлично прашање со оглед на моето непознавање на темата. Меѓутоа ви постам едно обично прашање кој можеби ќе ги поттикне мажите кои планираат потомство да дојдат за совет. Ако се симптомите видливи, јасни им се, ова што објаснувавте, проширена вена, спуштени тестиси, недоволно спуштени тестиси, инфекции кои имаат своја симптоматика, што правиме со оние мажи кои немаат никакви симптоми, меѓутоа носат нездрава сперма или се стерилни? Не, тоа е точно, тоа сакав да кажам дека навидум здрави индивидуи можат да имаат многу проблеми, еве на ендокриниот систем, а како прв знак да биде спермограмот,
како прв знак дека нешто се случува не во ред со телото, да се Да. И кога да е се време биде за патолошки спермограм. спермограм? Кога е време се направи тој И спермограм? тоа е, значи, еве, и медицината дури е под влијание на некој општ генерален менталитет, дека жената треба да испитаме максимално, а мажот треба да направи спермограм. До тука е. До тука е. А во суштина, еве, како што ја слушаме докторката и како што гледаме и во пракса, не завршува испитувањето кај машкиот партнер со спермограм. Ако е дури да е нормален спермограмот, треба да се направи комплетна евалуација на животните навики. Како се храни, како живее, како работи, како спие, колку е физички активен. Алкохол, Треба да се никотин. точно така. Значи треба да се направи комплетна евалуација на ендокриниот систем, она што ние го правиме на рутинска база кај женскиот партнер кога ќе дојде еден пар за испитување на зошто доваѓа до неплодност, како што рековме. Неплодност е доколку 12 месеци континуирано еден пар се труди со незаштитен интеркурс да не остварува концепција, тоест бременост. Значи ние жените многу темелно ги испитуваме со брисеви, со тоест микробиолошки испитувања, хормонални испитувања, ултразвучни испитувања. Јас сум за тој став дека треба и машкиот партнер, заради тоа што пациентите, односно парот, не дека има против да се испитаат, напротив, бараат одговор. А медицината, како и таа е да е застаната во некоја ментална стереотипизација и целосно се насочува кон женскиот партнер, а машкиот партнер го остава само на спермограм. А дури може и мали дисрупции во вредностите на спермограмот да укажува дека некаде нешто не е во ред. И јас, дали вие би се согласиле дека машкиот партнер треба, независно каков е спермограмот, да направи комплетно испитување од спермограм, од микробиолошки анализи, од ендокринолошки анализи и од ултразвучен преглед на пациентот, дали е тоа са тестис или ќе биде опфатени со тиреоида, или ако има други поредметувања ќе направиме и друго ултразвучно или некој со друга имиджинг техника, евалуација на урогениталниот тракт кај тој машки партнер. Апсолутно се согласувам, бидејќи како што напоменавте, можеби дискретни промени на вредностите на спермограмот да алудираат дека нешто во позадина се случува. Ултразвукот на тестисите секако дека сметам од е неопходно и советите. Јас сметам дека е обавезен преглед кај секој маж кој што се грижи за своето здравје. Според Европската асоциација за андролози, апсолутно може да имаме состојба на субклиничка варикоцела, каде што не направила се уште драматични промени на спермограмот, меѓутоа може во текот на животот на мажот таа да прогредира и понатаму да се направат тие промени, така што неопходно е тоа да се детектира на ултразвучен преглед на тестисите, се со цел да може да се зачува најдобро репродуктивното здравје на мажот. Што се однесува до лабораториските анализи, исто така може да се откријат хормонски дискретни пореметувања кои што дополнително ќе не насочат евентуално да направиме некоја корекција или да дадеме терапија. Може да има хиперпролактинемија пациентот кој што типична состојба можеби и секако почесто што среќаваме кај жените, меѓутоа апсолутно не се исклучува дека може да се случи да се детектира кај мажот. Тоа делува на ФСХ и ЛХ високиот пролактин, кој што пак понатаму доколку се во нормално ниво делува и на сертиливи клетки и ја пореметува, така е. Сперматогенезата е пореметена, така што апсолутно се согласувам. Доволно е низок тестостерон да има и веќе да биде пореметен. Точно, така. А дефинитивно ќе влие пролактинот, покачениот пролактин на тестостерон. Животниот стил, како што напоменавте, апсолутно исто така делува. Ќе имаме во наредниот подкаст ќе збориме повеќе за животните. И тука навики. имаме хормонски нарушувања кои што индиректно влијаат, а и директно влијаат на сперматогенезата, така што машкиот инфертилитет навистина не се говори многу често, меѓутоа се надевам дека ќе ги заинтригираме следачите и дека ќе отвориме можност подетално да се дискутира и да се поместат свеста. малку границите кон диагностика и третманот на машкиот инфертилитет, заради тоа што не можеме да останеме само ограничени на инфертилитетот. Многу често пациенти кои што доаѓаат заради инфертилитет ги диагностицираме со некои други
посериозни, сепак инфертилитетот е сериозна состојба која што предизвикува доста и психички и физички пореметувања кај еден пар, но може да се диагностицира дури и со малигни заболувања, а тие дошле примарно како пар кој што сака да добие пород. Дали тоа сакав да прашам, сега едно прашање, дали пореметувањата во спермограмот може да бидат први знаци за некакво си малигно заболување на тестисите? Сведоци сме после пандемијата за огромниот пораст на семиноми. Јас лично во моето семејство, во моето најблиско семејство, го искусив тоа, таму каде што никогаш не се појавило а се смета дека нели семиномите имаат наследен карактер, значи каде што прв во семејството се заболува од семином и тоа доста агресивен, рапиден, кој што достигнува големина од 8 до 9 сантиметри. Така да токму јас лично, како нели засегната од најблиското семејство, сакам да ми кажете нешто повеќе за семиномите. Да почнеме од спермограмот, па да видиме, да ни кажете кога да почнат, ајде, нели, со спермограм прават за да си ја видат репродуктивната способност. Кога препорачувате на машките млади луѓе или постари мажи, кога да прават ултразвучни прегледи на тестиси, па и за сопствено здравје? Како што споменавте, и јас со гордост и навистина задоволство можам да кажам дека во клиничката пракса сме имале такви случаи каде што со наод на спермограм на олигоастенотератозооспермија и азооспермија по доаѓање за ултразвучен преглед е диагностициран тумор на тестисите и успешно е резолирана состојбата, односно навремено е диагностицирано и не се дозволило ширење на значи спасен е животот на апсолутно, пациентот. така што препораките официјални на Асоциацијата ендокринолошка и андролошка на европско ниво е дека доколку имаме олигоастенотератозооспермија и азооспермија, секако мандаторно е да се направи ултразвучен преглед на тестисите, детален ултразвучен преглед, но кога ми поставувате прашање кога има потреба и неопходно да се направат испитувања кај здрави машки лица, класични препораки за тоа, апсолутно децидни препораки, како ова што ја кажав, од едно здружение нема, меѓутоа секој здрав маж, доколку се грижи за своето здравје, апсолутно треба да има направено и планирано или семејство, треба да има направено спермограм, но и ултразвучен преглед на тестисите. Да, кажете ни го вашето искуство, пошто вие сепак во европска држава се сертифициравте за андрологија. Да, бидејќи во Италија конкретно, каде што и јас ги обавив нели до едукациите во оваа сфера, свеста за правење на ултразвучен преглед на тестисите е на толку високо ниво, така што машката популација апсолутно најмалку еднаш во нивниот живот јас не ни запознав човек ни од мојот професионален окружок, но и луѓето кои што доаѓаа како пациенти, кои што нели заедно ги евалуиравме, најмалку еднаш во нивниот живот има направено ехо на тестисите и тоа е показател колку нивото на свесност кај машката популација, конкретно во Италија, е навистина на високо ниво, бидејќи навистина се грижат за нивното здравје. Особено и оние мажи кои што го имаат завршено можеби репродуктивниот нели свој живот, односно репродуктивната цел, но се грижат понатаму за своето здравје и не само што прават ултразвучен преглед на тестисите, туку и ултразвучен преглед на пенисот, бидејќи се грижат за својата еректилна функција, значи првиот момент кога ќе доживеат еректилна дисфункција, веднаш се јавуваат на андролог, се со цел нели понатаму да го одржуваат своето сексуално здравје, но и да го надминат тој проблем со кој што се соочуваат. Аз сметам дека во Македонија нивото на свесност за да се побара помош конкретно за двата проблеми не е на многу високо ниво и се надевам дека тоа ќе го промени. Да, јас мислам дека тука е проблем и во здравствената фела, не само луѓето, значи пациентите ние не можеме да ги обвинуваме, како што јас не знам како би требало да направам статика на куќа, нели, кого да побарам, така и пациентот не знае кого да се обрати. Тоа треба дали матичниот доктор или некој друг да има
да има знаење, информација за да го упати тој пациент кај вистинскиот човек. Секако треба повеќе да говориме на оваа тема, Треба да се зборува, треба да се говори, да. И да се охрабруваат мажите. Јас на вистина можам да кажам дека можеби кај помладата популација и се подигнува свеста, односно стануваат посвесни за своето здравје и имаат желба доколку се соочуваат со одреден проблем, веднаш да си го најдат решението, така што верувам дека во иднина ќе ги поместуваме граници. И доктор, како жена научник, ги следите и светските научни достигнувања на оваа тема. Што мислите е малку разбивање на митови, кај многу млади луѓе се постави еден голем знак прашалник колку прележани од ковид, прележани од вирус или вакцините може да влијаат врз здравјето на нивните сперматозоиди, конкретно на инфертилитетот. Навистина доста студии се правени на тоа поле и верувам дека и доктор Гужанова со мене ќе се согласи дека навистина ковидот имаше од повеќе аспекти негативен ефект. Сме сведочеле промени во сперматогенезата, односно нодите на спермограмите после прележан ковид. За среќа кај дел од пациентите тие се вратија во нормала. Значи, имавме неколку пациенти кои што после прележан ковид или после примена вакцина до 2 месеци имаа комплетна азоспермија, а иначе претходно кај релативно добри спермограми. Јас јавно ќе го кажам тоа заради тоа што треба јавноста да ја знае таа информација. Тоа е битна. Меѓутоа верувам дека ќе имаме со студиите кои што сме во исчекување дека ќе ги дадат финалните резултати, дека ќе имаме информации подетални тоа. Затоа што на ниво на тестис имаше рецептори на кои што се врзуваше истите рецептори што ги имаше во белодробието, за кои што вирусот, коронавирусот се врзуваше и имаше директно афектирање на спермогенезата и на работата на тестисот. Со оглед на чувствителноста на тестисите, тогаш можеме да испратиме една порака: загрејте го столчето додека гледате вакви едукативни емисии, а во меѓувреме оладете си тестисите. Добро е за вашето здравје. И секако следете не и останете во добро здравје. Јас би само да го завршам ова кратко. Што еден маж, млад, постар, треба да направи кога ќе започнува да создава семејство или кога ќе почне да се грижи за своето здравје. Тоа е спермограм, кратко и јасно, сумарно, нели? Да извлечеме еден заклучок за пациентите. Да направи спермограм, спермокултура, уринокултура, крвна слика со комплет лабораторија, со комплет ендокрин, нели, ендокринолошко испитување и доколку некој од овие не е функционално, значи некој од овие не е во рамките на референтните вредности, обавезно ултразвучен преглед на тестиси и доколку многу одстапува од нормалните вредности и генетско испитување. Сумарно, значи да кажеме не само на нашите пациенти, туку и на нашите колеги кои што верувам дека го следат овој подкаст, заради тоа што сепак ние колегите едни од други учиме. Без оглед на возраста. Без оглед на возраста. Останете во добро здравје и чувајте ги тестисите.